Николај Јанкуловски е избран за нов ректор на УКИМ. Тој на денешната седница на Сенато доби 43 гласа за, додека неговиот противник Ненад Новковски имаше само 6 гласа. Јанкуловски е професор по предметот хирургија на медицинскиот факултет и актуелен декан на истиот. Од септември 2007 до април 2009 година бил директор на јавната здравствена установа Универзитетска клиника за дигестивна хирургија. На седницата за избор на нов ректор и претходеше вистинска драма. Те молам, оставете да ги пребројат гласовите. Како? Дозволете, ако не смеат на друго место, кажете. Значи, студентите од студентскиот пленум во знак на протест пред самото гласање ја напуштија седницата. Сенатот и ректорот Стојковски беа предупредени дека новиот ректор ќе биде избран со гласови на нелегитимни студентски представници. Студентите кои што денеска ќе гласаат за ректор на УКИМ, на најстариот универзитет во Македонија, немаат мандат да гласаат. Тие, заради тоа што нема избори на факултети, тие немаат мандат понатаму да бидат делегирани овдека. Значи, тоа е исто како да соберате од надвор 10 луѓе и да ги внесете на седница и да им речете ајде гласата. Досегашниот ректор на УКИМ Велимир Стојковски вели дека проблемите на студентите со студентскиот парламент не треба да се решаваат во Сенатот. Комисијата оцени и ги верифицира мандатите онака како што мислеше. Секој спор понатаму, интерпартес меѓу вас и студентскиот парламент, водете си го на тоа ниво. Дека останува отворено прашањето за сериозна дискусија воопшто за поставеност на студентското организирање, не само на Университетот Свети Кирил и Методи, туку и пошироко останува. Но тоа не се прави на ден на изборна седница. Тоа се прави многу порано. Предходно представници од студентскиот пленум од 8 часот наутро го блокираа влезот на ректоратот со цел да ги спречат членовите на Сенатот да влезат во зградата и да гласат за нов ректор. По неколку часовната драма пред ректоратот управата на УКИМ ги прифати барањата на студентскиот пленум да бидат дел од седницата, верификационната комисија да го верифицира мандатот на сите членови и на седницата да присуствуваат медиумите. Инаку на 30 јуни е закажен избор на председател на студентскиот парламент. Од студентскиот пленум велат дека нема да ги прекинат своите активности против, како што велат, нелегитимните представници.